Штипјани која подржуваат граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, вчера вечер по 40 пат мирно протестирани из улиците во Централното градско подрачје. Тие со маршни из улиците на градот ја изразија својата загриженост за еднината на државата, како и за зачувување на унитарниот карактер на Република Македонија. Драги сестри и браќа, посебно сум возбудена и горда што сум вечерва во Штип, во градот со пребогата историја. Веќе 40 дена едно големо срце, еден патриотски дух маршира низ македонските градови, низ македонските улици. Сите со една свест и совест дека дојде мигот ние како генерација да ја одбраниме својата татковина. Ајде уште еднаш, како сте викаме ние? Македонија! Македонија! Се наоѓаме пред еден темен тунел, со едно мало треперливо жарче во тунелот. Тоа е нашата душа, тоа е Македонија. Или ќе сгасне, или ќе го растрепериме во силен оган да биде четвртиот Илинден. Една голема македонска пролет. Тешка е македонската историја. Ние историчарите сме кажале само мал дел од она се што претрпел овој народ на патот кон слободата, на патот кон државата. И затоа уште е поголема нашата задача и нашата одговорност да ја сочуваме оваа држава, бидејќи оваа држава не ни припаѓа само нам. Оваа држава припаѓа на оние кои го дале животот за неа, ќе припаѓа и на нашите деца. Оваа држава е духовна татковина на сите генерации македонци, на оние кои живеат овде и на оние кои се надвор во потрага на подобар живот. Ние немаме друг дом, ние немаме друго свртилиште. Ова е единствениот наш дом, нашата Република Македонија. Своје емотивно обраќање на протестот имаше и поетесата Виолета Секоска. Овде живеат турци, роми, бошњаци и секако албанци, но право на оваа територија полагаат само македонците и никој друг однатре и никој друг однадвор. Па еве ни доаѓаат посетители, гости да му наредат на нашиот председател Ѓорги Иванов. Влегуваат ни широка врата како пауни, а гледаат да избегаат низ мала врата како глувци. Нема отстапки кај нашиот председател, а и ние не отстапуваме од улица. Решени сме сите ќе протестираме додека не се повлече тиранската платформа од нашата земја. Со автомобили на кои се веја македонски знамиња, граѓаните на Штипи денес ја подржаа граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и се приклучија кон денешната акција.